Сушево доби асфалт. Денес завршија градежните активности за асфалтирање на улица во ова населено место. Истата е во должина од 1200 метри, а за оваа инвестиција беа потрошени 22 милиони денари, од кои 20 милиони обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој и 2 милиони од буџетот на општина Василево. Покрај улицата, градоначалникот Стојанов рече дека овој проект вклучува и патека за пешаци, атмосферско наводнување и канделабри. Се работи за еден проект кој не се состои само од изградба на улица, туку покрај самата улица имаме и пешачка патека во ширина од 1,20 м и атмосферско одводнување на самата улица и канделабри, околу 37 канделабри кои ќе обезбедуваат безбедно движење на пешаците во ноќните часови и севкупно безбедност во сообраќајот на самата улица. Не само изградбата на оваа улица, овде во населеното место Сушево годинава имаме инвестирано околу 750.000 евра за оваа населено место. Тоа е резултат на последиците кои ги имавме од поплавите, кои ги имавме во 2011 година, во 2013 година и во разговор со граѓаните на оваа населено место, дојдовме до заклучок дека навистина овде треба да се реши овој проблем со одводнување, односно заштита од самите поплави. Беше претходно реализиран и регулација на речното корито, всушност се работи за една суводолица која надоаѓа многу вода при атмосферските врнежи и навистина правеше многу штети. Еве, веќе сме сведоци на реализација и на овој голем капитален проект. Вкупната инвестиција поројот со улицата е околу 750.000 евра и плюс дополнително беа обезбедени средства за изградба на мост, за да можат луѓето да комуницираат од едната страна на улицата и од другата страна на улицата. Од општина Василево најавија и други вакви проекти со кои на жителите во населените места ќе им се подобрат условите за живот и реализирање на секојдневните потреби.